Добра вечер, почитувани го следите Дневникот на Телевизија Плюс. Да ги видиме настаните на денот. Пуштен во употреба патниот правец Куманово-Страцин. Пријава против делот членови на Управен одбор на јавна општинска установа. Почната постапка, градот ќе добие нов пазар. Граѓаните од североистокот од денеска возат по рехабилитиран патен правец Куманово-Страцин. Патот е во должина од 31,2 километри, чини скоро 12 милиони евра, а се рехабилитира по повеќе од 3 децении. На официјалното пуштање во употреба на реконструираната делница присуствуваа председателот на владата Димитар Ковачевски, министерот за транспорт и врски Благој Бочварски и директорот на јавното предпријатие за државни патишта и упростеми, дел од пратениците и градоначалниците од регионот, како и представници од ангажираните компании. Премиерот Димитар Ковачевски заедно со министерот за транспорт и врски Благој Бочварски и директорот на јавното предпријатие за државни патишта ЕУ Прустеми денеска го пушти во употреба магистралниот пат Куманово-Страцин, инвестиција вредна 12 милиони евра. Вкупната должина на патната делница Куманово-Страцин е 31,2 километри и се рехабилитира за прв пат после повеќе од 32 години, рече во своето обраќање Ковачевски, потенцирајќи дека магистралниот пат кој што е дел од паневропскиот коридор 8 е од витално значење не само за овој регион, туку и за целата држава. Од најлошиот пат во државата, кој што водеше од Куманово до границата со Бугарија на Деве Баир, сега ќе имаме модерен магистрален пат по кој што ќе се вози и побрзо и побезбедно. Овој инфраструктурен проект ќе ја направи нашата земја клучен транзитен центар на Балканот и ќе придонесе за економско јакнење на целиот овој регион. Проектите за заживување на овој регион, кои досега беа само на хартија, ги претвораме во реалност. И сето тоа е видливо на терен. Коридорот 8 заедно со коридорот 10D се најголемиот инфраструктурен проект во историјата на нашата држава. Она што е најважно е дека со подпишувањето на анексот за договорот со Европската Унија, што неодамна го подпиша министерот Бочварски, коридорот 8 станува дел од мапата на главните европски коридори на оската исток-запад, заедно со Италија, Албанија и Бугарија. Досега, коридорот 8 не беше на мапата на трансевропските коридори и благодарение на напорната и заедничка работа на владите на Италија, Албанија, Северна Македонија и Бугарија, конечно, овој месец се подпиша договорот, односно анексот на договорот, со кој што коридорот 8 е ставен на мапата на трансевропските коридори. Со оваа одлука на Европската Унија, со изградбата на коридорите 8 и 10D, нашата држава од кружен тек станува централна крстосница на Балканот и се позиционира на сообраќајната и економската карта на Европа. Инвестиравме, речи си, 12 милиони евра за да изградиме модерен пат, да ја развиеме транспортната мрежа за поддршка на конкурентноста и растот и да ја подобриме мобилноста во овие општини од североистокот. Граѓаните веќе ја користат оваа модерна и безбедна патна врска, клучна за овој регион и навистина треба да бидеме задоволни од тоа како се реализираше овој проект, рече меѓу другото министерот Бочварски. Овде во североистокот на државата вложуваме огромни средства за изградба на модерна, квалитетна патна мрежа, реализирајќи повеќе крупни проекти. Како продолжение на овој проект го градиме и експресниот пат од Ранковце до Крива Паланка, за што вложуваме преку 60 милиони евра. Дополнително работиме на реконструкција и проширување со трета лента на патниот правец Крива Паланка до граничен премин Деве Баир, за што се инвестираат околу 12 милиони евра. Морам да истакнам дека во нашите планови е проектирање на нов експресен пат, а тоа е експресниот пат од Куманово до Ранковце, за што веќе аплициравме преку ИПА 3 програмата. Преку сите овие капитални проекти, комплетно го затвораме источниот крак на коридорот 8 како нова модерна траса која ќе даде силно економско значење за Македонија. Ќе направи клучен транзитен центар на Балканот и ќе ја поврзе со пристаништата на запад и исток. Директорот на јавното предпријатие за државни патишта Рустеми подсети дека рехабилитацијата на магистралниот пат се изведувала во две фази. Првата фаза на изведба беше од Куманово до село Војник во должина од 15,2 километри во вредност од 4,7 милиони евра, средства обезбедени од ИПА 2 фондовите и дел од средствата на ЈПДП.
Во втората фаза беше реабилитирана делницата од Двојник до Страцин во должина од 16 километри со вредност од 7,4 милиони евра пари обезбедени од преку јавното предпријатие за државни патишта. Или вкупно беа реабилитирани 37,2 километри со вкупна вредност на проектот од 11,8 милиони евра. Градежните работи беа завршени при крајот на минатата година, а во текот на ова се изведува завршните работи поврзани со сигнализацијата, послувувањето на заштитна одбојна ограда и слични активности. Во моментов на овој путек се гради експресниот пат Крива Паланка Длабочица Страцин, како и реконструкција со рехабилитација и доградба на една лента на државниот пат Крива Паланка Деве Баир во вкупна вредност од 74,5 милиони евра и вкупна должина од речиси 39 километри, додаде Рустеми. Општина Куманово поднесе кривична пријава против дел од членови на управен одбор на јавна општинска установа. Како што наведуваат од општината, истите како службени лица, членови на управен одбор на јавна општинска установа, во постапка во распишан јавен оглас за избор на директор на таа општинска установа, со искористување на својата службена положба, со пречекорување на границите на своето службено овластување и со неизвршување на својата службена должност, прибавиле за трето лице корист, така што со умисла истото го предложиле за директор со втор повторен предлог. Лицата од градоначалникот биле предходно известени и знаеле дека постапуваат спротивно на член 37 став 3 од статутот на јавната установа, бидејќи предложениот кандидат не ги исполнувал условите по распишаниот јавен оглас за избор на директор. Во одговор на новинарско прашање, председателот на СДСМ Димитар Ковачевски оцени дека тврдењата на Христијан Мицковски за наводно редефинирање на државата се уште едни од низата небулози што опозицијата постојано ги пласира. Тоа е уште една од низата небулози и замајување на јавноста од страна на опозицијата. Вие се сеќавате дека истата таа опозиција зборуваше за тоа дека во државата ќе имало не знам колку милиони мигранти, потоа дека државата ќе се кантонизирала, избори добија на прашањето на кантонизација во 2006 година, ако се сеќавате, вие сте помлада, има тука повозрастни како мене, кои што се сеќаваат, во тоа време тогашниот председател на ВМРО-ДПМН одеше по Македонија и раскажуваше како државата ќе се кантонизирала заради територијалната подела. Така беше? Така беше. И ја освои власта на емоциите на народот, и територијалната поделба си остана, а тој у ГЕПЕК си отиде у Будимпешта. Потоа кажува дека со гласањето на францускиот предлог ќе сме станеле бугаризирани и асимилирани и дека ќе сме го изгубиле македонскиот јазик. Ништо од тоа не се случи. И во низата лаги, ова е сега најновата, мислам дека вчера даде изјава и председателката на работната група за подготвување на уставните измени. Работната група за подготвување на уставните измени, задолжена од страна на владата, има обврска да подготви уставни измени согласно со преговарачката рамка. Владата ќе биде подносител, а таа се однесува на промена на преамбулата и внесување на други делови од народи во преамбулата, во која што веќе има други делови од народи. Тоа е обврска која што е императив и основна работа на работната група, а подоцна и на собраниските тела според процедурата. Така да се работи за спекулација и за зборување на нешто од немајкаде, затоа зашто кога ќе изгубите ректориката, кога сите факти ќе ве побијат во тоа што сте го кажувале, тогаш не ви останува ништо друго освен да измислувате нови небулози кои што само ќе шират хистерија и страф кај народот, а нема да направат ништо добро за истиот тој народ. Вчера вечер околу 21 часот во СВР Куманово, 37-годишна Кумановка пријавила дека додека била на своето работно место во Обшта болница Куманово, била физички нападната од две лица, информираат од СВР Куманово. Се преземаат мерки од полицијата за расчистување на случајот. Синоќа пред полноќ во СВР Куманово 46-годишен Скопјанец пријавил дека на граничниот премин Табановце бил физички нападнат од неколку лица, информираат од СВР Куманово. Се преземаат мерки за расчистување на случајот.
Ке добие ли Куманово нов современ градски пазар? Надлежните од општината и предпријатијето ветуваат дека кумановци наскоро ќе добијат нов пазар. Постоечкиот датира од 1957 година. Изградба на нов современ градски пазар на веќе постоечката локација ветуваат надлежните во Куманово. Општината и јавното предпријатие Пазаришта имаат за цел да изградат пазар со отворен и затворен дел модерни тезги без содржини за домување со подземно паркирање. Се изработува идејно решение во текси и постапките за стекнување собственост на земјиштето. При разговор со градоначалникот на општина Куманово сме разговарале како да можеме да доаѓаме до еден идеален проект кој ќе биде во целост нов пазар. Значи, вие знаете јавно са дека овој пазар датира од 1957 година. И, за жал, нема капитални инвестиции во него до сега направени, ниту пак некои подрастични или подлабоки реконструкции. Она што е направено, со тоа секако дека може да се гордееме, бидејќи за прв пат, после 20 или 30 години, ми успеваме, три деловни простори да ги реконструирам. Значи, успеав и административната зграда. Состојбата беше лоша, амортизирана, да не кажам во целост, но 70% да. Тие деловни простори денеска се атрактивни, се што действуваат таму за годината 2023-та која живееме. Предходно беше извршена реконструкција на улиците околу Зелениот пазар, за што од општинскиот буџет беа одвоени над 11 милиони денари. Предпријатијето само санираше деловни простории. Големи и капитални инфраструктурни проекти, во главно инвестираме таму каде што се најголемите потреби на граѓаните. Така да ние очекуваме секако дека Пазариште, јавното предпријатие ќе биде многу поатрактивна од тоа што е денеска. Затоа што фактот дека условите кои сме ги нуделе може не би биле најповолни за граѓаните, земајќи го предвид фактот дека паркинг просториите ни биле многу мали. Сега ние се надеваме дека новиот трговски центар ќе помага многу добро кон реализирање на тоа цело. Во последното време ние имаме инвестирано и во Сточниот пазар за прв пат. Сточниот пазар беше, да не кажеме надвор од функција, туку апсолутно беше амортизирано во целост. Во делот на поставување на огради, во делот на железата, каде се поврсува сточниот добиток, тие во целост се сменети и мислам дека денеска ги исполнуваме стандардите да функционираме нормално во тој дел. Истото по 10 години работа со загуба, годинава за првите 3 месеци бележи и добивка. Чест и задоволство ми е, ово да го кажувам, после 10 години работејќи со загуби, јавното предпријатие Пазариште за прв пат забележува работа со добивка. Всушност, првиот квартал од 2023 година, јануари-март, јавното предпријатие работело со добивка и тоа во износ од 830 илјади денари. Мислам дека ова е успешна приказна која го нуди јавното предпријатие. Ние со ова сакаме да докажуваме дека во државата, не само во предпријатијата, било во сите институции дека може да биде подобро, но пред се треба волја, знаење и секако во крај резултатот ќе се дојде. Верувам дека ќе бидеме добар пример и за другите предпријатии кои работат со закупи. Порано, вработените со месеци на назад немале добиена плата. Од кога сме ние во ова предпријатие, апсолутно секој месец редовно се исплатуваат плативе и не само платите, туку и 13-та плата, всушност ка 15 регрес годишен одмор. За прв пат вработените имаат добиена во износ од 16 илјади денари, така да и ова можеме да го кажуваме дека може би сме единствената јавна предпријатија која редовно на први извршуваме исплата на плати на вработените. Предпријатијето располага со 750 тезги, а искористени се 470. Значи, новиот проект, ако се надаваме дека ќе го реализираме. Ако успееме да го реализираме во целост да градиме нов пазар,
јас тогаш сум сигурен дека ќе се врати она старата слика и старото време кога пазариште било полно, кога сите тезги били искористени. За жал, младите не гледат перспектива во овој дел, во овој момент, бидејќи условите се тие кои ние сме ги затегнале. Ние колку и да сме работеле, колку и да сме трудиле, земајќи ја во предвид дека ние ја вршиме дејноста само со само финансирање, со тие капацитети кои ги имаме на располагање, не сме можеле да со наши средства да градиме нов пазар. Во близина на пазарот веќе е изграден и современ трговски центар, а се најавува и кружен тек. По повод 25 мај, роден ден на председателот на поранешната СФРЈ Јосип Броз Тито и поранешен ден на младоста, делегации од Општина Куманово, Советот, членови на Сдруженијето за наше Куманово и Општинскиот одбор на Сојузот на борци од Куманово, положија свежо цвеќе пред бистата на Тито на градскиот плоштад. Денот на младоста бил празник во Социјалистичка Федеративна Република Југославија, кој се празнувал на 25 мај од 1945 до 1988 година. Овој празник се поврзувал со роденденот на доживотниот председател на СФРЈ Јосип Броз Тито, а првата година се славил само како негов роденден, но дека во 1957 година станува на негова иницијатива Ден на младоста. Главниот симбол на овој празник беше штафетата на младоста, која се носела околу месец и половина низ целата територија на Југославија и му била предавана на Тито на 25 мај на величествен слет, организиран на стадионот на ЈНА. Лебот како обстанок и светост е насловена етнолошката изложба од авторката Валентина Илиевска, виш кустос, етнолог во Националната установа Музеј Куманово. Присутните имаа можност да ја разгледаат етнолошката поставка во музеот, а во соработка со средношколците и основците од Куманово, стручните од установата, ги презентираа обредите во кои лебот како клучен момент во човековиот живот е присутен од неговото раѓање па се до смртта. Преку изложбата на повеќе видови на леб, како што е лебот за повојница, за проодување на детето, замесок, погача за венчавка, славскиот колач и колачот за младенците, бадниковото лепче, великденската погача и разни други изворни форми на прикажување на лебот, се потврдува континуитетот на верувањата, обичаите и символиката на житото, што обстојува на овие простори со векови, вели Илиевска. Во каталогот од изложбата, базиран на етнолошкото истражување на оваа тема, се опфатени и елаборирани сите обичаи поврзани со лебот. Проектот се реализира преку Музеј Куманово, финансиски е поддржан од Министерството за култура. Во продолжение вестите од Македонија. Министерството за здравство денеска презентираше нова мобилна апликација Мое здравје, која ќе има возможност на сите граѓани да имаат лесен пристап и увид во личните здравствени податоци. Апликацијата вклучува интерактивен пристап кон здравственото досие на секој корисник и дава можност да се има увид во диагностичките анализи, упатите за специјалистички прегледи, вакцините и сертификатите за вакцинација и многу повеќе информации во форма на лично здравствено досие. Во рамки на ова дигитално решение ќе бидат овозможни можени и детални информации за сите извршени здравствени услуги. Пристап до апликацијата ќе има секое полнолетно лице со можност да врши увид како родител односно старател во податоците за малолетните лица за кое е одговорен. На ваков начин секој граѓанин ќе има можност за директен увид во податоците поврзани со личното здравје. Апликацијата Мое здравје е изработена за потребите на Министерството за здравство. Казни во износ од речиси 60.000 евра изрекле инспекторите за само една недела, од 15. до 21. месецов. Во тој период, Државниот пазарен инспекторат извршил над 600 надзори поврзани со редовното работење и повеќе од 170 кои произлегуваат од примената на владините одлуки. За констатираните неправилности издадени се над 110 прекршочни платни налози во вредност од над 2.660.000 денари или повеќе од 43.000 евра. Се работи за
утврдени непочитување на законите за трговија, за финансиска дисциплина, за заштита од пушење, за угостителска дејност, за туристичка дејност, за забрана и спречување на вршење нерегистрирана дејност, за заштита на потрошувачи и за енергетика. Што се однесува до инспекциските контроли, согласно одлуките донесени од владата за замрзнување на цените, одредување на високи цени на одделни производи во трговијата на мало, како и обврска на увозниците и на трговците да доставуваат стоки по предходно утврден редослед, издадени се 53 прекршочни патни налози. Нивната вредност е од над 1.150.000 денари или речи се 18,7 милијарди евра. Од Државниот пазарен инспекторат информира дека сите тие имаат можност да ги платат прекршочните платни налози или да го остварат своето право доколку имаат забелешка во судска постапка. Инспекторите кои детектирале прекршок а економските субјекти ќе се појавуваат на судските ручишта и ќе ги застапуваат и бранат законите. Инспекторите остануваат на терен. Целта, посочуваат од ДПИ, не е само да се казнуваат вршителите на трговска дејност, туку на тој начин да се изврши едукација за да не ја направат повторно истата грешка. Министерството за внатрешни работи во изминатите денови нема дојави за бомби низ училиштата или други институции, изјави министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, одговарајќи на новинарско прашање дали има дојави за хибридни закани. Тој посочи дека сме единствена држава во регионот која во изминатиот период презеде низ за мерки и донесе упатства и протоколи за справување со хибридни закани. Знаете дека донесовме упатства и протоколи како единствена држава во регионот која што сите овие протоколи ги сообрази со новите време и тенденции. Знаете дека ние работевме со протоколи кои што беа од 90-тите години или од поранешна Југославија. Денеска времето е поинакво. Денеска технолошкиот напредок е поинаков и вие не можете да преземете мерки во 2023 година со методи од 1990 година. Затоа и тие протоколи ги сменивме, вели Спасовски. Министерот посочи дека службите се подготвени максимално и нивниот капацитет е на едно повисоко ниво, се со цел во чекор да ги следат сите активности. Во текот на вчерашниот ден, Министерството за внатрешни работи спроведе засилена акциска контрола на територијата на цела Македонија за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 573 возачи. Од нив 38 возила се движеле со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното, а 4 возила се движеле со над 70 км на час повеќе од дозволената брзина. При тоа 287 возила ја пречекориле брзината во населено место, а 286 надвор од населено место. Сообраќајните контроли продолжуваат и во наредните денови. Метеоролозите најавуваат облачно време со можни врнежи од дожд. Температурата ќе се движи во интервал од 13 до 23 степени Целсиусови. Ви благодарам на довербата. Имајте пријатна вечер.